Најдолгото културно лето во Македонија, Битфест, која ова година се одржува по седми пат, ви го најавува долго очекуваниот концерт на легендарниот Горан Бреговиќ и неговиот оркестар за венчавки и погреб. Оваа недела во античкиот локалитет Хераклеа со почеток од 21 часот. Концертот на Балканската музичка звезда, кој воедно представува и исклучително скап настап, а за кој цената на влезници беше намалена 25 евра на 10 за Битола, односно 600 денари, Општина Битола одлучи да покрие дел од таа сума, со што на сите заинтересирани, ке им се овозможи да го проследат тој голем концерт. За граѓаните ќе биде цената 200 денари. Целта е да се донесе еден балкански познат музичар, атрактивен за овие простори. Картите се веќе пуштени во продажба на билетарницата во Центарот за култура. Повеќе информации за Битфест можете да прочитате на нивната официјална веб страна bitfest.mk или на нивниот официјален Facebook профил.